Во денешната тема во фокусот ни е земјоделието и климатските промени. На оваа тема ќе зборуваме со професор доктор Живко Јанкуловски, поранешен вице-премиер за земјоделие и образование и експерт за земјоделие. Добро ви утро. Добро утро. Да ги поздравиме пред се земјоделците и граѓаните на Република Македонија. Професорем, како што знаеме, земјоделието е носечки столб на една земја. Климатските промени си го зимаат својот данок. Од година во година се повеќе ни страдаат некои земјоделски култури. Еве, кај нас во Македонија страдаат житариците, но прогнозите се дека ќе страда и овоштарството и лозарството. Како да им помогнеме на земјоделците и на земјоделието воопшто да го спасиме, односно да го заштитиме од климатските промени? Секоја држава води сметка од областта на земјоделството. Меѓутоа, во Република Македонија мислам дека посебно треба да се води сметка, затоа што сепак земјоделството кај нас спаѓа во групата на економски мерки, како трета економска мерка, и која подпомага во бруто домашниот производ. И при вработувањето мора да му се помогне на земјоделците. Значи, земјоделците се тие кои ги извршуваат работните обврски во областта на земјоделството, меѓутоа државата е таа што треба да му створи услови и што треба да им помогне пред се стручно и научно. А мислам дека сепак тоа е најголемата причина што кај нас земјоделството сепак оди на надолна линија, а не на нагорна. Значи, мора да се вклучат стручните служби пред се Агенцијата за развој и потикнување на земјоделството и со своите ресурси да им помогне околу проблемите кои се случуваат во однос на климатските промени пред се и во однос на напредните технологии кои треба да се воведат во земјоделското производство за да се добие поголема продуктивност. Бидејќи токму во нашата држава, земјоделството во поголем процент е на отворено, значи ризикот од климатските промени е многу поголем, за разлика од некои други држави, каде што, например, имате поголем процент на пластеничко производство или затворено производство. Значи, она што се работи на отворено, таму, тоа земјоделство, значи, е ризикот многу поголем и да наречам 100%. Во светски размери се одредени околу 210 трилиони долари, амерички долари, за спроведување на односно справување на со климатските промени. Е сега ние го имаме преземено како Република Македонија и водич од ПАО. Меѓутоа од друга страна имаме предодредено и пример, мислам дека е од предодреден вице-премиерот заложен како национален координатор за економски прашања. Меѓутоа во пракс еве, јас мислам и вие сте сведоци, сите сме сведоци дека малку е познато и малку тоа од тоа се реализира. Вие како вице-премиер бевте во Израел, како е таму? Како се справуваат, значи, со климатските промени? Ние, верувате, се разликуваме многу по однос на Израел. Единствено сме слични или исти по однос на земјоделската површина, меѓутоа по однос на сето, се онаа технологија што се спроведува во Израел, сме многу далеку од Израел. Во Израел, например, имаат далеку понеквалитетна почва или да наречам ридчеста или карпеста површина, каде што од таа карпа прават плодно земиште. Едноставно, изградени се, значи, на тие непристапни површини, изградени се пластеници или пак оранжерии. И во саксиско одледување, значи, добиваат огромни приноси, високи приноси, за разлика од кај нас, каде што имаме навистина плодна почва, каде што имаме изворедни климатски услови во однос на нивните, и имаме вода и квалитетна почва. Меѓутоа, значи, разликата е огромна. Пред се тука е во прашање воведувањето на науката. Во Израел се почитува многу,
И ако споредиме, например, тука и не можеме да споредиме приносите, например, кај градинарските култури се за два пати или три пати повисоки од приносите кај нас, или житните култури, или пак млечните производи се далеку по-продуктивни во однос на кај нас. Требам во поглед на спроведување на мерки повеќе да помага државата или пак треба малку да се заложат повеќе и самите земјоделци со тоа што ќе ги осигураат своите земјоделски површини, а познато е дека тие тоа не го прават со оправдување дека осигурителните компании им даваат неповолни услови. Што според вас треба да биде? Како треба да биде? Видете, сега, например, државата има возможува околу 60% им ги плаќа осигурувањата. На земјоделска култура 40% треба да учествува самиот земјоделец. Друга е причината. Сметам дека има проблеми и со осигурителните компании. Периодот, колку што знам јас, периодот на осигурување не е адекватен. Треба, значи, да се седни и да се разговара. Повторно тука треба со помош на државата да се усогласат тие недоразбирања околу земјоделците и осигурителните компании. Од друга страна, знаете што ако фати некое невреме, гледате дека државата веднаш излегува во пресред. Тоа му е како посигурна мерка на земјоделците. Значи, сепак, конците се во државата. Државата треба преку своите ресурси да ги организира комплетно сите состојби за да се организираат и осигурувањата, меѓутоа исто така да се правилно искористат и субвенциите. Колку е возможно одржливо производство на храна во вака драстични климатски промени? Значи, доколку климатските промени бидат навремено дочекани со припременост од страна на земјоделците, односно од страна на науката и на државата, доколку се створат тие специјални ресурси, помогнат, се створат услови за пречекување на овие климатски промени кои очигледно веќе ги имаме, а Македонија се има обврзано и подпишано има спогодба дека до 2030 година дека ќе ги намали, дека ќе се справи со климатските промени и дека ќе биде подготвена за некаде и ќе ги намали ресурсите со CO2, јаглен диоксид, за околу 30%, како доброволно има кажано дека тоа нема да биде 30%, туку ќе биде и 36%, значи над очекувањата. Од друга страна, до сега, верувате, немаме ништо направено. И сега, ако тие климатски промени, значи ние ги прифатиме со добри економски мерки, со добри стручни мерки, со подготвеност по однос на специјални сорти, например, со обезбедување на наводнување, со обезбедување на припремени, бидејќи имаме доволно вода, каналска мрежа, доколку имаме, значи, припременост по однос на било какво невреме, например, да фати во државата, ние да бидеме спремени на тоа, ние тогаш ќе возможиме одржливо земјоделско производство. И затоа, јас пред се препорачувам преку науката да се спроведи прецизно земјоделско производство и да се знае, ако се одгледува една култура, таа култура, значи, многу прецизно да се дадат комплетно сите агротехнички мерки, почнувајќи од сортата, па се до комплетно до жетвата. Значи, ќе мора, значи, да бидеме припремени и со тоа да ги добиеме комплетно високите приноси кај сите култури и земјоделското производство со тоа да го подигнеме на повисоко ниво. Со тоа ќе возможиме одржливо земјоделско производство во државата.